Što da se kaže za nešto što ne može ni da se opiše? Mislim, nešto što treba da se dožive i nešto što ako niko je nego doživel, siguran su nekak je go trogne i nekak je go primi to onaka so široko otvoreno srce, zato što to je nešto što iscelova. Тие два најголеми празници наши, Бадник и Божик, прекрасна традиција што се враќа, значи тие бадникови поврки кои се надевам дека секоја година ќе бидат се поголеми и поголеми. И со вакви акции, со нашата домакинка Даниела, со најмалите што ги праве овие Божикни звезди, само не подсекјаат на тоа колку знаеме да сгрешиме и колку треба да знаеме и да простиме и да си простиме на самите себе си и самите себе си на некој начин да се исцелуваме и да се поправиме да бидеме подобри. Многу ми е мило што ќе бидам дел од ова и мислам дека нема да бидам само оваа година, него тоа ќе бидат наредните години, не само јас, туку и целото моје семејство, особено двете мои мали звездички. И ќе бидаме заедно на шести на улиците на Скопје, на тие бадникови поворки и не само тоа, туку и се надевам дека и до Бадник и по Бадник на некој начин оваа акција може да се прошири и ќе земе поголем замав. Затоа што сигурен сум дека чувството на луѓето ќе биде многу поразлично од оно што ние го живееме сега во моментов на оваа наша планета Земја. Им посакувам на сите да бидат допринеле до овие звездички и од луѓето кои се во оваа акција, затоа што така ќе бидеме побројни и ќе го направиме тој наш празник многу поубав. Сега се во тек подготовките за Божик. Започна Божикниот пост, кој што луѓето го практикуваат, православните го практикуваат за да ги исчистат своите мисли, да ги наполнат со добрина. Исто така, првите подготовки се изготвување на пештерите, кои што нашите сестри веќе ги изработиле, предпоставувам. А нашиот дел беше да ги изработиме овие прекрасни звезди, заедно со сите дечиња вечерва тука. Кои што на 6 јануари, заедно со мене, ќе ги држиме сите заедно и ќе шетаме низ улиците на Скопје. Оваа убава традиција би сакала да се пренесе и на сите други останати дечиња во помасовен број, секоја година да се собираме сите заедно, да се подготвуваме за Христовото раѓање и да го славиме овој убав светел празник. Многу ми е драго што сум дел од овој проект. Тука се дружавме со најмалите, со дечињата, ги правевме овие божикни звезди. Сите некако се стремиме кон материјалното, а го забораваме духовното. Значи, треба сите да мислиме позитивно, да веруваме во Бога, да бидеме духовни на некој начин. Многу ми е драго што можам да најавам дека се гледаме на 6 јануари. За Бадник, низ улиците на Скопје, каде што ќе се дружиме со најмалите и со овие божикни звезди. Да се биде дел од екипата која ги подготвува божикните звезди, кои илјадници деца оваа година ќе ги носат во бадниковите поврки, за мене представува нешто многу драгоцено. Оваа година ми е посебно чест затоа што научивме многу дечиња сами да си ги изработуваат. Ова е таа звездичка, тоа е Витлеемската звездичка, која што ги водела мутреците кон исток, кон местото на раѓањето на Богомладенецот Исус Христос, каде што тие мудреци го дарувале со смирна, ливан и злато. Се надевам дека овие звездички ќе ги водат нашата младина, нашите дечиња кон многу посветла иднина.